Во ова видео ќе ви покажам како да го вратите класичниот фото вјуер во Windows. Пошто во мојата верзија што Enterprise ја нема Photos апликацијата, знаеме дека Enterprise, тоест LTSC Enterprise верзиите се без оние сите тонови апликации, така да гледајте што треба да направите. За да го вратите класичниот Photo Viewer, вие треба да го ископирате овој следниот код. Следно што треба да направите е да отворите еден нов Notepad документ, да маните paste и да го зачувате како 1.rec. Еве го, кликате на него, yes, и готово. Додајно, сега ќе спуштам некоја слика за да видите дека е тоа така. Односно, ќе направам слика од екранот. Добро, и ја отворам Paint-от и не ми е наместено, и се Properties, ќе го наместам да оди да се отвори со Photo Viewer, еве го, Windows Photo Viewer. Ок, Apply, ок, и еве го. Значи, кодот ќе си го попарате на интернет, ќе напишите некако Classic Photo Viewer Code, и ќе попарате во некој линкој, и ги правите си да вече кориш и ви покажа.